Наместо дома, најмладите со своите играчки вчера вечер играа на протести. Родители, баби и дедовци ги имаа со себе и своите деца и внуци како друштво за учество на протестот во центарот на Скопје во организација на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Но нивното присуство не беше мотивирано само од пријатното време. Главно мото на соборот беше генерацијата која доаѓа е за заедничка Македонија. Денес со нас има многу родители со своите деца. Родители кои се загрижени за тоа каква држава ќе им остават на децата. Родители кои се цврсто одлучни, загрижеността да ја претворат во храброст, а стравот од неизвестната иднина во силна одлучност за учество во креирањето на таа иднина. Од канцеларијата на Народниот правобранител апелираат деца да не се носат непотребно на протести, но ако сепак тоа родителите го прават, препорачуваат многу да се внимава на безбедноста на најмладите. Станува збор за чувствителна категорија на граѓани, за деца кои согласно нивната возраст може да имаат негативни и травматични искуства од учеството на вакви масовни протести, имајќи го предвид можноста од големи викотници, присуство на вооружени полицајци, голем број на граѓани на едно место. Денеска реагираше Социјалдемократскиот сојуз, откаде што укажуваат на тоа дека не е дозволено малолетници да се злоупотребуваат за партиски интереси. Не е дозволено тоа и мислиме дека не треба да се посегнува по такви средства во политичката битка. Детската амбасада меѓаш и досега многу пат има реагирано поради оваа пракса. Попладнево од оваа организацијата за детски права ја повторија својата порака. Кога е надвор од училиште, одговорноста имаат родителите. Кога се децата во училиште, одговорноста имаат директорите и воспитно-образовниот кадар. Тие младинци треба заедно да живеат во Република Македонија и да градат меѓусебна доверба, почитување и респект. Во последниот бран граѓанско незадоволство во Македонија масовно се вклучија и ученици од повеќе средни училишта низ земјава. Велат дека преку летоци биле повикани од училишната управа да ја прекинат наставата за време на протестите за заедничка Македонија. Некои од нив изјавија дека одбиваат во иднина да учат и албански јазик. Родители на некои од учениците побара одговорност од директорот на училиштето, како она во Прилеп, например, кој им држеше политички говор на учениците во гимназијата.